kočnica, veliča selo, ta da ostane pusto. Дури попусто од запаленото село од непријателот наш за време на војната. Оправените и новоизградените кучички селаните ги затворија. Ги заковаа вратите и прозорците, зедоа соседе што зедоа и замина. Се враќаа умрените да бидат закопани на селските гробишта. Оставените кучиња и мачки неколку месеци се собираа околу куќите на единствените жители на селото, Трпена, Стојческа и Милјана Аврамовска. Кога дојде денот селаните да го напуштат за секогаш свето село, Трпена и Милјана рекоа не. Не помогнаа молењата и законувањата на нивните деца. За нив градот беше туѓа земја. Веруваа единствено во своето родно огниште. И затоа останаа. Како тоа да беше волјата Господа во селото да не ни се запусти. Годините и самотијата го сторија своето. Тоа во последно време Трпена и Милјана станаа чудни. Се крија во своите куќи. Секоја строго ја демнеше другата ги. И се нешто мрмореа. Traga da nije ostane. Кај бегаш? Ајде, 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 ајде,
Света Петка утрешна ви донесе следување. Каде ли отишле? Жени! Домаќинки! Милјано! Трпено! Ајде, Ланде, растоварај си го магарчево и тоа е уморно. Свеќа да не игори нагроб, што ме колни, што ме проколнува. Господин, живот, здравје, убав помин на децата. Костади, Ставле, дечината, Дарик, за нас. Нема да излезе. Ау, касни си го. Јази код трпано. Еве ти, Милена. За таја да не излезе, око да не фали. О, кучка, кучка, сонар. Некој самотијата ја поднесува молкум, а некој против тоа зло се бори со крикови. Аја прамени ќе ми лево да каде, не? Господе! Господе! Ене, па нешто проколнува. Те заменете и знам што рече. Господе, ајде, струполи еден голем камен врз незината куќа и на тоа место направи една голема дупка. Па, што? Таа не ти се моли тебе. Таа му се моли на дјаволот за да се фатат магиите. Што и да рече човек ќе сгреши. Мачките, дори и подивените мачки, ги гледаат со други очи. Зашто веќе многу далеку да тера. А, кучке, пили, каква ден вода прва ќе ми лееш? А? Еве, како ќе лео се донес на куќи? Ете така да знаеш. Ти? Да, мене барлек ќе ми крши. Кажава ми како? Како ба? Ааа! Ја се не ме болева со вода, кучка е најетна! Кучка е најетна! Кучка е најетна! Чека, чека! Ако уште еднаш ми дојдеш на куна, види ме тогаш, тогаш. Со Вили и со Мотики ќе те отепам, така да знаеш. Ах.
Гледай сега, мачко, там. Там гледаш, додека дойде клисарот. А ти да я суредиш нея, парчо се е како косата незина разбушавена. Айде, оди, мачко, оди, така. Ха? Айде, айде, сестра ти твоя сега таму нападя во градиштето. Сврти, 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 ето така, право на нея. Ей, ги, така сега, така со ногтите, ете така. Како што си вака подивена, никој не може да те победи. Мој пустиња ни заедна. Гледај си го патот, црна скитница ни заедна. Соседката, моја беше пријателка со твојата стопанка, па што не навратиш малку на кајне? Пакар на едно кафе, де, наврати там. Јас вчера си го острев ножота и кафето го потрошив. Чит, чит, пусти ни. Така, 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 ајде. Е, мори трапан. Ке ми ходиш, те, чит. Ете, скор. Готово. Нема! Господи, Господи, чувај ме од милјанините мајди. Господи мој, Господа, чувај ме од милјанините мајди, кучка ни заедно. Утрешна ви донесе следување. Каде ли отишле? Жени! Домаќинки! Милјано! Трпено! Ајде, ламбе, растоварај си го магарчево и тоа е уморно. Ајде ти го, тебе делот, Милјано. Ете ти го и тебе, трпено. Ај, мајката, што е ова? Простете ми, ама црквата ме вика да отворам. Света Петка, како да ја гледам врз камбаната. Янки, да...
Ti li si Janke? Lande! Janke! Oče naš, iže jesi na nebesi, da svijati si imja tvoja, da bude carstvije tvoje, da bude volja tvoja, kako na nebesi i na zemlji. I ne vovedi nas u iskušenje. Amin, Gospodi. Janke, samo kaj tebe ne se topi, snimat. Prosti mi, Gospode, mnogoj kamene, Janka. Ako ne mi veruješ, skameni mi je desna varaka. So varaka i ja trgnav slamkata od lice to neizimno. I počustvujem deka licata i gori kako pladmeren kamen tu na pripek. Izpeći me, Gospodi, ako ne mi veruješ. Njezinata toplina sakav da isicam su moji vegusti. Ni petel ni izgorena sveća. Divina. Divina. Kampanata. Kampanata. Ti će mi zatvoraš. A vidi je Miljana. I portite i prozorcite. Ova navisnina meni je jasna. Da ne sam zgrešio ništa. Ne verujem. Minata ta nedela veše se voret. Da se otkažali od Gospoda ne verujem. Su njegovata usta ustana. Sigurno nekoj djavol je pomešan. Gospode, prosti. Evo onda kutri pisar. Što dočeka? Nešto na petkojen na gosti. Kasni si lepši i sirensk. Krv da ti se to javim, gospode. Ako izde, može bi mi podgotovat nekako iznenadovanje. I tako slušaš u ovoj moment. Mi izvikovat. Ej, lambe bre. Utre petkov den. Što li je? Večerve i utre ti si jedinstveni od naš gostin. Tako ostavilo. Den od gospoda. Prosti mi, Gospode, od neizvestnosti se najavljav. No mi trebaat gosti. Sveto Petko, prosti mi. Gledam koliko je časot.
Чума. Чума доаѓа. Друга црква. Свети до запалата. Добре ми дојдовте. Добре ми дојдовте за многу години да ми идите. Амин, Господи. Амин, Господи. Амин. Амин, амин, Господи. Амин, Господи. Попе, попе, како што е редот, попе. Скурате, тука. Велико име. Пресвета Тројице, Пресвета Богородице, Света Петко, помилуй нас. Амин. Е, а сега насофа повелете, еве го, ја денемо каснете. А, што ќе речете сега? Ами куколчево, ајте, за тебе, ова купанчево, ајте ти, винце. Дурете си винце, не ова винце, а Света Петка го зачува уште од минатата година. Е, мила убајна е тоа. Не баре чиниш како крилја да имаш. Каснете, пивнете, добре дојдовте. Запејте, заиграјте. Да беше тука Костадине Ставре и Даринка, а? Кај ли ќе ни беа песните, игрите? Да се играме, деца. Како? Чекај, еве ги доаѓаат и моите гости. Ај, весели се, домаќине, весели гости ти дојдоја, весел абер донесоја, цело стадо собјагни. Повелете, луѓе! Не тропајте! Портата ви е отворена, влезете! Има место за сите, ако сте многумина, повелете! Ракијата ставена е да се грее, само што не зоврела. Еј, што сум ви заклала една кокошка, месото од лој не и се гледа. Ако треба, едно јагнуле ќе испечеме. Едно јагнуле росно, есенско. Повелете, влезете! Добре ми дошли. Е, што ќеф ми сторивте, што дојдовте. Златна Света Петка да ви е на помош.
Ама реко ви аз де, ако не бе паметен, ќе се оженев. А кој зле, и дали не ќе сгрешев? Ако пак осниците не ми ја запале, ако чарката. Прости ме, Господе. Млад, зелен бев. Кога за Великден ја донесов Јанка, Вола Јагол, и кога во темнина ја ставив главата на незиниот лев образ. Смилуј се, Богородице. Сгрешив. Кој знае што се умислил? Е, ламбе, ламбе. Си врват годините како големо стадо овци преку тесна града што поврзува два речни брега. Минуваат овците отаде река и се претвараат во суви кожи. А гревовите не стигнуваат. Тие се. Или може би само едната од нея. Како ли само се решили сам рак да излезат надвор? По тие се будали. Не знаат ли дека некој подивено куче или подивена мачка може да ги распарчат? Господи, Господи. Да-да-да-да! Соламбе! Да-да-да-да-да-да-да-да! Дум-дум! Да-да-да-да-да-да-да-дум! Да-да-да-да-да-да-дум! Соламбе! Оро да зиграте за празникот! Да-да-да-да-да-дум-дум-дум! Да-да-да-да-да... Боже, просто... Не се ти! Ова е ли куче? Или мачка? Ногтите! Ногтите да ти испаднат дивино! Во мачка да се претвори домаќинката што те оставила да подивиш. Да даде Господ! Душата ја испогадив. Како можев? Како можев на Јанка да ја речам? Дека ќе ја гледам на дрво. Да ја гледам на дрво во ово јагло и во пепница. Господ! Господ! Прости! Прости ми, Господ! Свободен, Господ. Оттам мене многу брзо ми заборави. Татко и... Татко и не сакаше да чуе за мене сиромашки. Ha, ha, ha.
Зоицата една. Знам што сака, знам. Не спала цела ноќ во ова празнично утро да може незиниот петел прв да закукурика. Ќе закукурика пред мојот гатешко, ама... Е, јас со овој нош ќе го заколам, така не знае. Ќе го заколам. Баш да видим. Ајде. Разбуди ми се, петле моја убаво. Ајде. Петленце, сега јас ќе ми те пуштам, ќе ми те пуштам, таму на кајна, на кајна, на изиното пенџере да ми запееш. Ајде, немој да дозволиш некој осикав петел да те пуштаме. Ајде, петле, моја убаво, запеј ми. Ајде, ти отсекуваш си ми било. Ајде, петле, моја убаво, закукурикај ми. Ајде, ајде, убаво моје петленце, немој да дозволиш друг да ми те претекне. Ајде, така. Ајде, петленце моје, убаво, немој да ми дозволиш неизиниот петел да ми запее прв. Ајде, пири, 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 пири. Пири, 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 пири. Ајде, ајде, што чекаш? Зората само што не пукнала, петле моје. Хајде, запеј. Запеј ми, петле моје. Оти ќе ми те заколам. Ќе ми те заколам. Или прв, или петлова глава. Тука си. Петле. Петле моје, петленце. Денес... Ти треба да бидеш прв. Лизарот Лямбе сака тебе да те чуе. Ти треба да го поздравиш празников денеска, а? Ајде, кукурико! А што се преправаш, дедека спиеш, па се гледа дека си буден. Ете, ете, и шијата почна да изтегнуваш. Ајде, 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 кукурико! Полна тава тиганици ќе ти донесам од на гробишта. Твојот покоен Стопан во селово наше го вика Петел. Ама на вистина имаше и зошто. Во секаде, во се што беше прв. Еј, Петле! Пет кокошки ќе ти купам, ако запееш сега. Пет млади кокошчиња, се согласуваш? Ајде! Ајде, ајде, ела, се согласуваш, пет млади коковчиња, само ако ми запееш сега. Ела, ела, не ти ме ова, не бегај, не бегај. Ајде, кукуригу, ајде, кукуригу. Така, така, еј, бро, бро. Постилниот подолго живе. Еј, браво, петле моје убаво. Еј, а кај си? Што да се прави сега, оној од спротива на вистина ти е брат, ама во лоши раце падна. Па сега така безбели ќе му појде главичето. Аха, ама и не, а? Ќе и плати денешниот. Ете, нема одгадени јајце да се касни. Клисарот Лямбе не е задолжен и петли да носи. А?
Защо тогаш лисиците заедно са се петлите, те го изедат и лямбета. Ей, петле му е убава. Не развесля ли ти денес към мен? Убав на майка. Не важи вече, машка кога. Не важи. Я изпея своята последна песна. Ваков, каков сине, тя можеш да пойдеш кай незимите кокошки. Никогаш яйца да не снеса, да даде госта. Овој нож ќе ти суди. Овој нож ќе ти суди. Со овој нож ќе ти пресуди, машка курво. Машка... Машка курво! Влечи, ламбе, само камбаната да пее. Тебе, мене, тебе, мене, тие мора да дојдат. Имаат и тие душа, мора да дојдат. Утре ќе умреме, Господе, во пекол да не фрлиш ако не дојдат, Господе. Господе, Господе, и црква без луѓе не бива. Еве, еве, поп Мартине, кај си сега од некаде да дзирнеш? Прости, прости. Што го мешам сега поп Мартине кога почнува да служи во соборната црква во градот? Грешни сме! Грешни сме! Сите сме грешни на овој свет, Господе! Грешни! Три дни гроб да й копаме. Три свети палам, по три дни гроб да й копаме. Три свети палам, по три дни гроб да й копаме. Златна, Майко Богородице, Златна, не знам што ти кажа, ама чуј ме. Нечиста душа те бакнува, Златна, Майко Богородице. Еве, јас... Ќе ми ти го избршам лицето од незините лики. Ќе ти го избршам лицето. А овие шест свеќи не ги палам за бадијала, Господе, да би на незиниот гроб да угаснат. Не, дам лосе гоне, што прави мајди лична света Петко, дам лосе гоне, што прави мајди лична света Петко, дам лосе гоне, што прави мајди лична света Петко. Господе, робинка ќе сум ти довека, ако ја казниш. Петело таја ми го закла, со незините мајди. Еве, оваа свеќа ја палам за незиниот гроб, да би таму да изгасне Господи. И го засака пустинскиот и тиг живот и ревностно тргна по Христа. Со испостнички подвизи, по стотин
молитвите и создите капки си го изгаснала жарот на страстите, достойно славна пара. Услиши ја, Господи, молитвата наша и помогни ни во делата наши и не пиши ни гревови што на денешниот празник црквава ни е празна. Во име Отца и Сина и Святого Духа, амин. Во име Отца и Сина и Святого Духа, амин. Во име Отца и Сина и Святого Духа, амин. Во име Отца и Сина и Святого Духа, амин. Го засака пустинскиот и тих живот и ревносно трна по Христа Бога. Го засака пустинскиот живот и ревносно трна по Христа Бога. Го засака пустинскиот и тих живот и ревносно трна по Христа Бога. Го засака пустинскиот и подигаме како мачка ди кучинята. Смири ви, Господи. Село во сол се маќе не умре. Ама што ми е? А сега доста. Доста. Сте подигале. Пошто мале. Хајде. Хајде сега, домаќинки. Да појдеме кај мртвите наши. Свеќа да запалиме, во молитва да се сдружиме, Господи. Што ќе ми се прави дека била во домаќинска куќа? Се гледа по гробовите и само една плоча на земја и ништо друго. А околу само бази и диви тревишта. А срам да им ја наживите. А најмногу неизе. Неизе. Ете, сега остана таму в црква, Божем, имала уште молитви. Немој така трпено. И ние ќе појдеме еден ден горе кај них. Гости сме на овој свет, вечност е горе. Ако умира нашето родно огниште, нека умира чесно, без гревој. Така е. Ај нека им е лесно земјата на покојните од фамилијата на Трбена. Амин. Амин, чулте Господ. Амин. Еве сме. Дојдавме. Еве го. Дајте. Еве го винцето. Ај нека им е лесно земјата на покојните од фамилијата на Милјана. Господи, простите. Земете, луѓе, земете. Еве, ајте. Ова е за душата на мајка ми Невена. Многу сакаше јабоко. Так, татко ми не можеше да се знала, па на тиганици. Ти му се најдат на оној век. Кога ќе се вратеш од Горбеце, кога швелеше, сакам да видам полна тава тиганици пред мене. Земајте, луѓе, земете за душата на мајка ми, земете за душата на детето наше, Николче. Еве, земете за душата на дедо Трајче. Земете, земајте. Најде да ми угаснеш. Земај. А каде ли е кибритот? Е, мори црна трпана. Си го заборавила кибритот, леле, ја сирота. Ами, можем, ветрот ја изгаси свеќата. Уф, прости сме ние вчерашни, па не знаеме која трпана Стојческа. Ама овој војникот, тудинецот, фрц-марц, надплевња, па подплевња. Јајде, среде лето, шума по дрва, качена на конјот негов. Работливата мома, па така се загледала далеку во зимата. Пу! Сега нема каде, па туку еве овој лямбе, не го бива ни за насофра. Ама, што ќе правиш, маско име носи, ето толку е. Толку ќе вели, ако ми се појави пред мене, така ќе му пукнам в лице, што не се женел навреме, вели. А,
ами сега в църква. Шо смърш? Уште и кури. Кутия дала ветра на сяня. Господи, господи, лайф, лайф. Да. Искам ни заедно. Тебе, Янке, и на роднините, нека ти е пресветъл днешния ден. Света Петка, амин, Господи. Да ми беше той жив денес, ката, ни ти, Миляно, ни ти, Ламбе, не ќе се видяхте овде. А ти, Ламбиште, во вистински вампир си се престорил. Аха, де појави се, де изчезни, така правиш. Ако си маш, излези, излези, ако си маш. Как маш? Маш е бил той. Маш. Да беше вистински маш, немаше да бегаш од момите и од вдојците. А сега си се изплашил од една Миляна, па се криеш како штурец сред езимо. Ај, напите се, луѓе. Напите се. Напите се да не бидат жедни. А уба е. От син ми е, знал ми е. А Миляна... Град не оди. Оде. Жива ќе умрам. Град не одам. Кој сака поје, не му го ридам. Ај! Оди, кучка ми заедна. Джубре, джубросано. Во буништо ќе те престоран, така да знаеш. Па кога ќе дојде син ти, да има, да имаш што да збира. Аман, мор пабул, чуп! Видија, видија, ти не е како се кикоти! Видија, ти не е! Видија ми се клешни како зелена месечина! От кога те знам, ефе си таква! А она, да го фрлиш на синојте твој, што не дојдоа да те вида цела година. Си ми знам и два пати дојдоа. И да не идикам, па ќе си идам. А по твоите мајди и децата не ми дојаѓа да ме погледнат. Јас? Ти? Мајди, мајосниче ни заедна. Да, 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 Господ, твоите мајди на твоја глава. А козата, моли? Козата? Кој ми ја умре козата, па ми ја фрли под слива на моја? Грлушки од слива в грло да ти застанат да даде Господ. Света пречиста, света пречиста да ти плати и тебе и на оној Ламбе, што во глувадоба наминува кај тебе. О, кутко една! Кутко! Ти мислиш, јас не те гледам по цела ноќ кај зјапаш? Јас не гледам! Дево моја, таку ќе дево, таквата од Ламбе, а? Бала, да знаеш, слушай, со крстов ќе те крсто сам, ете така да знаеш. Година дам за умрените, а до година ете така за тебе. А јас тебе со крстот? Море дјаволот од крсто, отрати го и срам со крсто, така да знаеш. Епа, амин, Господе. Амин, Господе. Амин, Господе. Маму, ја ќе бе, ми се... Мурам ќе попадам, попадам, попадам. Чека, мислиш, дека, да видиш, дека. Стој, мр, не можам да те навасам. Не можам. Ај, пробе, пробе. Ај, дип, не бидува, преку крст. Ај, да, ама, јас тебе кучко една и сега со крсто. Кој? Сега со крсто, јас тебе вака. Така, тебе вака тебе. Ај, ај, пробе. Кој? Пробе, пробе. Заедна. Пробе. Кој ќе ти го не... Сторам јас тебе. Пробе. Кучко не е заедна. А, син ми, кој ќе дојде, ќе ти покажи. Кој син? Кој син, овај никаквиот? Ке видиш? Никаквиот, што те лешка горе долу. Сега уште инако ќе ми го заве. Аха, кога се ќе ми ќе Сатани! Сатани! Не со крестојте! Наша работа си ова дека! Со распетието, Господово! Море, остај, не пушти! Светлината наша, нег на сете, а со вашата крв! Види го! Утре, утре ќе појдам за секогаш, Господи. Господи, да ми простиш. Господи, во Твоите раце ќе останам. Поделим, Господи, толку заслужи. Само умот, Господи, на човека не му го земе. Си ќе му кажам на поп Мартина, ќе му кажам дека се е мртво. Мртво! Мртво! И ти, Јанке, прости ми, Господ. Јанке, и ти да умре од подивувањето на Милјана и Трпана.
Janke! Janke! Во Йордані хрещаюсь. Ой, крика, задоканам от тебе! Задоканам от тебе! Кучко, кучко, Атане! Що ми з'явак по бензеліна? Та ви ж там і лавне, ми бензеліне! А, соль! Ти повидиш і лавне, так? Da go oskvrnam. O, da dostoja neko mi to prosti mi. I ti, gospode Zlatan. A neđe, kaznete ja. I ti. Pogrobim se, roba. O, samoj. Samoj. Kočkaj. Ubajte, ti je znajle. Znam kaj da ostajate.
Miljano, kućke moj, izlezi za povod, Miljano. Miljano, nevesto. Miljano. Zadvete, Miljano, kučke. Kučke, Miljano. Miljano, za dvete.